Централното одбележување на празникот Свети Атанаси Велики, како и секоја година, се одржа во истоимениот манастирски комплекс на Тетовското кале, на врвот од ридот Балтепе. Во утринските часови во црквата свештенослужители на Тетовското архиерејско намесништво одслужија празнична утрена со света божествена литургија. Светиот Атанаси роден е во Александрија во 296 година. Уште од самото детство бил наклонет кон духовниот позив, бил ѓакон кај архиепископот Александар и го придружувал својот архиепископ на првиот Вселенски собор во Никеја. На овој собор многу се прославил со неговата ученост, со неговото благочестие и ревност за православието. Многу придонел за побивање на Ариевата ерес и за утврдување на православието. Го напишал символот на верата, кој на соборот бил усвоен по смртта на Александар, Свети Атанаси бил избран за архиепископ Александриски. Во архиепископскиот чин останал над 40 години, иако не бил цело време на архиепископскиот престол. Речиси сиот живот бил гонет од еретиците. Човекот кој што ја формулирал најголемата вистина, морал и да пострада за таа вистина, додека Господ не го упокоил во своето царство овој свој верен раб во 373 година. По литургијата се одржа чинот на режење на славските колачи. Празнична трпеза подготвија кумовите избрани на прославата минатата година, а беа избрани и новите кумови. Слава Тебе, Христе Боже. Прв пат сум на кале и ми паѓа еве кумството, паричето. Пресречна сум. На цело православие и на нашето семејство благосостојба и во целата држава голем напредок. Да, за прв пат ми се паѓа паричето, многу сум среќна и сакав да ми падне да бидем кум на овој голем празник, Свети Атанасија Велики. Годинава бевме кумови, ни падна среќата до година пат да бидеме кумови. Тоа е. Па здравје, пред све здравје, другото само по себе си доаѓа. Главна карактеристика на овој ден е што тетовци се собираат во поголеми друштва и се прави скара на отворено. Дружбата со вино и скара е мотивот голем број верници да дојдат на Тетовското кале. Па да ви кажам, секоја година доаѓаме на исто место овдека. Супер ни е, на сите верници им честитам празникот денеска и одлично е. Кој што може, нека си дојде, нека види дека е овде супер. Па како секој граѓанин на Тетово, со јадење, со пиење, со веселба, со тоа. Чекаме музиката да дојде и ќе биде повесело сигурно. Дали младите ја продолжуваат традицијата? Па мислам дека да и гледам дека овдека ние сме меѓу постарите. Овдека има и млади што доаѓаат и би требало таа традиција да се продолжи. Како свака година и оваа година ми е на истово место, години поназад си го држуваме традицијата. Денот на Атанасије. Еве Господ со нас денеска, времето ни се погоди, многу убаво, народ има, снегот малку прави проблем по путот, ама кој има волја за идење нагоре, ќе се качи и ќе види ова убајна. Друго, што да ви кажа? Па го прославувам еве свечено со скарам нешто, муабет, малку некоја песма ќе удримо и тоа е мезињето во везно. Друштвото ни е све исто и побовише здравје, што да ви кажам. Па со оглед на тоа дека јас сум и таксиста, секоја година буквално нагоре, ако е путот проводен, доспеваме до горе и тоа е. Треба ли да се продолжи традицијата на вакво празнување? Ја мислам дека треба да се продолжи долго години натаму да трае тоа, без разлика на временските услови, мислам дека треба да се продолжи. 46-та година ние ова друштво што е на овое место значи од Сабајле со припреми од сабота.
Значи, доживувањето е неописливо. Значи, треба да дојдете на Кале на 31-ви, да го осетите тој дух, да го осетите тој снег, да го осетите тајате убавина што го створива Шарпанина, за да еднаш за секогаш да знаат на новија простори дека Тетово, Западна Македонија, заедно со македонците и сите други националности, дека мора да обстојуваме. Прославата на празникот во црковниот двор на Тетовското Кале продолжи до доцните попладневни часови.